Престани да анализираш. Здраво, јас сум Кристина, хипноза и мајндсет коуч. И денеска моја задача е да те замолам да престанеш да размислуваш и да сонуваш само. И тоа е одлично, тоа ти прави преубави емоции, но тоа не води никаде доколку нема акција. И она најголема тајна која јас ја открив во работата на себе, во работата како претприемач и терапевт, е дека успешните луѓе се оние кои ја спроведуваат мислата во акција многу, многу брзо, за разлика од оние што не се успешни. Постои едно правило од 72 часа, кога ќе ти дојде тој импулс и емоција да го спроведиш во дело. Но јас верувам дека е тоа многу побрзо во денешно време, затоа што имаме дразби, луѓе што ќе ти кажат дека тоа не е за тебе, дека не е океј, твоето его ќе се јави и така натаму. И овде не станува збор за не знам колку големи цели. Овде станува збор и можеби за еден импулс кој кажува: „Денес сакам да бидам подобра мајка“ или „Сакам да верувам во себе од денес, сакам да застанам за себе“. Направи еден мал чекор веднаш од кога ќе ти дојде таа мисла. Дали е тоа да запишеш нешто, да исконтемплираш, да измедитираш, да се пријавиш за Self Love крузот кој е ова лето во Охрид. Било што, затоа што преку акцијата искуствено ние создаваме нови невронски патишта кои ни кажуваат во тело: „Да, јас таму сакам да одам.“ Кога ќе направиш еден чекор, се осветлува цел пат и универзумот се превиткува да го направи патот да оди во тој правец, затоа што не е доволна сама намерата. Доволно е кога ти ќе превземеш акција, кога ќе виде универзумот: „Океј, оваа личност навистина го сака тоа што го замислува или што го зборува.“ Превземи акција, било каква, во правец каде што ти сакаш да одиш. Не сонува или не прати само другите што прават, него направи чекор. И доколку ти треба поддршка на ова поле, за било што, размисли во која сфера од твојот живот не се чувствуваш доволно своја, доволно добро, не се чувствуваш како да ти е океј. Направи таму чекор. Прво замисли која сакаш да бидеш и направи чекор во тој правец. И секојдневно така. И за една година, за неколку месеци ќе ја видиш разликата која е. Ќе видиш дека секоја твоја акција вредела. Превземи акција денес и те чекам во коментар да ми напишеш која е таа акција.